Општинската организација на резервни офицери и Општина Виница со пригодна свеченост ја одбележаа 24 годишнината од загинувањето на армискиот капетан Кирчо Димитриов, кој настрада од мина кај караулата во близина на селото Танушевци. Пред неговата биста во кругот на локалната самоуправа на Виница се одржа панихида. Членови на семејството, представници од армијата, полицијата, како и од општината, јавните институции и граѓански здруженија положија букети со свежо цвеќе. Почит кон загинатиот капетан Димитриов оддаде и градоначалникот на Виница Миле Петков. После толку изминати години од нечесната смрт на нашиот сограѓанин, собрани сме овде во голем број достојно и одговорно да дадеме почит пред спомен бистата на нашиот бранител, нашиот херој капетан Кирчо Димитриов, да сведочи и служи за пример, бидејќи не постои поголема вредност, поголема доблест од тоа да се стави сопствениот живот на браникот на татковината, а младите генерации да се учат и го испитуваат за тоа како се сака, како се гради, како се брани и како се гине за татковината, за подобро и посветло утре за генерациите што доаѓаат. Кратко сеќавање на околностите во кои загинаа Димитриов и уште двајца припадници на армијата на Република Македонија евоцираше Гоце Георгиев, председател на Организацијата на резервни офицери од Виница. Почитувани присутни, тој кобен 4 март не загина само Кирчо Димитриов. Тој кобен 4 март животот го положија на браникот на македонската земја покрај капетан Кирчо Димитриов, водникот Дејан Екимовски и водникот Теодор Стојановски. Но почитувани присутни, не треба да ги забораваме и останатите бранители кои го положија својот живота за слобода на македонската земја. Во рамки на одбележувањето на годишнината од загинувањето на капетанот Димитриов, ученици од основното училиште Гоце Делчев од Виница се представија со кратки рецитали, музички точки и патриотски напеви.